Добар ден во вториот дневник на К3 за денес, а во него ќе гледате. Сточарите во Куманово добитокот денеска го продаваа на улица, сточниот пазар се уште е затворен. Ордени за воени заслуги за безбедносни сили при Министерството за внатрешни работи од председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов. Вонредна состојба во канадскиот град Алберт поради пожар кој се уште не е изгаснат. Стартува спортската манифестација Гимназијада, чиј домаќин е град Куманово. Останете со нас, започнуваме по рекламите. Добар ден, дневник на К3. Без јагне песна и препознатливата весела атмосфера не може да помине големиот верски празник Ѓурѓовден. Денеска сточарите јагнињата ги продаваа во населбата Средорек на улица поради тоа што Агенцијата за храна и ветеринарство поради сомнение за болеста чвореста кожа. Кај говедата во Македонија ги затвори сточните пазари, меѓу кои добиточниот пазар во Куманово кој се наоѓа во близина на земјоделското училиште. Поради сомнение за болеста чвореста кожа кај говедата во Македонија, не работа добиточните пазари на подрачјето на државата, вклучително и пазарите во Куманово и Крива Паланка. Поради тоа, продавачите на добиток се приморани да продаваат на улица. Во населбата Средорек можеше да се купат јагниња по цена од 130 до 150 денари за килограм за големиот верски празник Ѓурѓовден. Сточарите се жала дека нема доволно побарувачка и покрај празникот. Точен пазар затворен е више. Не работи, заради тоа ги продаваме тука. Заради што нема кој да ги зема, нава нема откупи. Да имаше откуп, немаше ни да дојдеме тука да ги молиме луѓето на она 13, 15, 16. Да има откуп на голема, ама сега нема го откупи, сега треба да ги молим луѓето по пут. Тоа е тоа. Нема кој да го купи онова и што. Пазар нема затворено више. 150, 140, 100. Со скилове, друго не може да. Има ли продажба, како оди? Не, малце. Сега 15 ги дам, за овие неколку дана, после 13 беа, 12 беа големи, како тој. Да. Така. И како е, има ли побарувачка на јагниња? Како е ова година? Нема овај година, побарувачка ич, некој се откупи, тој толку. Жителите на Средорек велат дека поскромно ќе го прослават празникот поврзан со доаѓањето на пролета, но сепак ќе подготват семеен ручек во кој доминираат специјалитетите од јагнешко месо. Ми сакамо да земемо, не е скупо, ама нема ни пари. За Ѓурѓовден, што е она најтрадиционално што вие го правите секој Ѓурѓовден, освен еве јагнешко месо? Па еве денеска е, мислам, нека пети, сите одиме на вода таму, вртиме марамче, децата и така. Гранчиња собереме и тоа е традиција огромна, каде што ќе китимо дома малците гранчиња и јутре се знае са вале, после 12 чекаме да дојде касап, се шета по цело мало, извадиме јагне надвор, се сече, палиме оган, кафе, мора кафе са вале, обавезно, стари луѓи. Па иде се по гости, нормално на честитање, тоа е, чекаш гости, пречекуеш, прави се джигер сарма од унутрицу, од јагне, домашен ручак, најпоблиска фамилија, така. И после се иде по гости, честита се 3-4 дена, 9 се иде на киселу воду, ама се не е таму, собираме се на спомени горе. Тоа е тај традиција. И како сте задоволни од понудата, оцените на јагниња? Малку е поскапо, со нашата економија не може да се изгледе на крај. Малку е скапо, ама што да се прави, обиче, обиче. Ќе скратиме од друго нешто, тоа ги се земи и така. Утре православните верници, но и ромите го прославуваат големиот верски празник Ѓурѓовден, празник во чест на Свети Великомаченик Ѓорги Победоносец, или како што го викаат ромите Ерделези, заштитник на сиромасите и лекар на немоќните. Неодамна промовираниот проект на ВМРО-ДПМН од село во град за нов почеток опфаќа низа значени аспекти, сметаат експертите. Дали поволностите кои ги нуди проектот ќе го вратат животот во македонските села?
Враќањето на животот во македонските села, потикнувањето на локалниот економски развој, подобрувањето на демографската слика во руралните средини во кои повторно ќе се слушне детскиот джагор. И целта на неудамна промовираниот проект на ВМРО-ДПМН, насловен како од град во село за нов почеток, во насока на искористување на потенцијалот кој го поседуваат македонските села. Во прилог на проектот говор и податоците од Државниот завод за статистика. Демографските показатели на регионално ниво покажуваат диспропорции во распределбата на населението, односно празни села и недоволно искористување на нивниот потенцијал и пренаселени градови каде луѓето се борат за екзистенција. При снимањето на репортажата за Кривопаланичкото село Конопница поразговаравме со истакнатиот актер и режисер Владо Денчов, кој потекнува од тука. Го се прашавме како тој го доживува животот на село. Сите ние отидовме во градот, а потребата да се вратиме назад е голема. И, знаете, градот е урбана средина, ќе се навикнеш, но таму често пати оптеретуваат некои работи. Затоа потребата за бегство, потребата за природа е токму овде. Иако живее и работи во Скопје, честопати се навраќа во своето родно село, од каде му недостигаат многу нешта. Носталгијата за природата и традицијата, од каде потекнувате, е се поприсутна, смета уметникот. Ми недостасува природата, најмногу ми недостасува природата. Е, во овој миг можете да погледнете, да сврти камерата и да види какви убавини се овде. Ми недостасуваат некакви моменти кога често пати се случуваат празници, некакви обичаи кои во ова село, село Конопница е богато, пребогато со традиционални обичаи од разни верски празници и така натаму. Значи, ми недостасуваат и животинките кои често пати овде ќе се најдат. Ми недостасува се. Селото нуди една топла и мирна состојба која ја нема во урбаните средини, додава Денчов. Обично овде испиењето е убаво. Значи се спие многу малку, ама затоа остава простор за повеќе време да се работи. Значи нема што овде не може да се работи. Еве гледате, тука нивите ги обработувам, бавчи обработувам, дрвцата, еве ги слушате птиците. Значи се она што селото обезбедува, една мирна, топла состојба, убавини, ми недостасува. Проектот од град во село за нов почеток опфаќа цел сет мерки кои представуваат потик за населението да се врати на животот во руралните средини. Проектот треба да започне со реализација од јануари следната година и да трае во наредните две години. Поволностите се огромни бидејќи ќе се субвенционира трошокот за купување, обнова или изградба на куќа до 6000 евра. Бенефиции за бесплатно државно земјоделско земјиште до 3 хектари, како и еднократна месечна субвенција од по 15.000 денари во тек на 18 месеци. Првиот петок по Великден се вика Источен петок Балаклија. На овој ден кривопаланчани по возрастни, но и помлади традиционално го посетуваат манастирскиот комплекс Свети Јоаким Осоговски. Прилогот кој следува говори за традицијата на овој ден. Првиот петок по Великден е наречен петок Балаклија. Спаѓа во светлата недела поради што некои го викаат и светол петок, а поради тоа што во светлата недела се блажи, може да се сретне и како благ петок. Со овој празник посветен на Пресвета Богородица и се оддава признание на Мајката Божја, поради тоа што непосредно по Великден нема друг празник поврзан со нејзиното име. Празничната атмосфера во христијанските домови трае токму до овој ден, а во сите денови од оваа светла недела се поздравува со поздравот Христос воскресе, навистина воскресе. Масата и ми стои од Великден до петок Балаклија кај нас, така речен. Источен петок го викат некои луѓе, некои Балаклија. Одиме во манастир и носиме од тие јајца, а и тогаш се мастат јајца. И до тогаш масата ни стои така, а после тоа ја растураме. Правам од препелица, правам од гуска, правам од шатка. Кривопаланчани, продолжувајќи ги великденските празнувања на петок Балаклија, редовно одат во манастирот Свети Јоаким Осоговски.
Го споменавме Петок Балаклија да ги информираме сите кои што ќе го гледаат овој прилог. Каква е традицијата за Петок Балаклија конкретно? Во Крива Паланка е познато дека се оди во манастирот. Што е карактеристично и што е традиционално токму за овој ден? Па Петок Балаклија обично тоа уште од помлади години. Традиционално се собираме така, пријатели, роднини и другарки, си одиме обавезно у манастир, си носиме јајцин, да, кривопаланчани од секаде и сите, дури што се вработени на работа, што одат и од работа излегуваат да го посетат манастирот и да се прошетат на тој ден. Обично од селата, мештаните на тој ден одат во манастир, што е ептен денот празник, пошто е посветен, не знам, меѓутоа имам пријателки секоја година од одрено. Одиме заедно и таму си седнуваме на маса, си носиме сите јајца, дури и се препорачува на балаклија сабалево мастиме јајца тази и првото го носиме во манастирот, а другите ние ги ручаме. Поради тоа што Богородица му ги мијала раните на Исус, на Петок Балаклија луѓето ги посетуваат изворите. Го мијат лицето и очите или трипати преку себе префрлаат вода од изворот. Поради тоа, најчесто овој празник се празнува во црквите што се покрај извори, а токму во црквата од манастирскиот комплекс Свети Јоаким Осоговски, посветена на Пресвета Богородица, извира вода која се верува дека е лековита. Сите верници кои се во можност доаѓаат тука, а се очекува и годинава да биде така. Во просториите на Христијан Тодоровски Карпош се одржа крводарителска акција во чест на покојниот член и председател на Сдруженијето на армиски и полициски ветерани Александар Ковачевски. Сдруженијето на армиски и полициски ветерани од активен и резервен состав, заедно со семејството Ковачевски, во чест на магистер Александар Ковачевски, одржаа четврта поред меморијална крводарителска акција во просториите на Христијан Тодоровски Карпош. Ова е четврта традиционална вече крводарителна акција по повод магистер Александар Ковачевски, која организираме ние како Сдружение на армиски и полициски ветерани, заедно со семејството Ковачевски. И мене ми е изузетно драго што акцијата е, како сами што гледате, успева. Благодарение би се заблагодарил на припадници на АРМ од единиците во Куманово, кој во голем број денес има, мислам дека изнад 50 крводарителни единици. Александар Ковачевски работеше во Народна одбрана, иначку еден многу хуман и многу добар човек, магистер по воени науки и беше крводарител исто така. И затоа ние во негова чест, како на еден многу хуман и многу добар човек, го направивме ова традиционално и нашето дружение еве на тој начин му се одолжува и го слави неговото дело. Супругата на Ковачевски упати благодарност до сите дарители на крв, бидејќи на ваков начин му даваат почит на незиниот сопруг. Инаку тој беше крводарител, имаше дарувано над 50 пати крв, многу имаше желба да помага, да спасува луѓе. Од ова место, во овој момент, порачувам на сите да даруваат крв, да спасуваат животи, да помагаат. Сепак, треба да бидеме хумани. На крводарителската акција учество земаа крводарители, припадници на АРМ, МВР и Народна одбрана. Хуманата акција е секој пат пред се. Значи, даруваме крв за хумани цели. Да помогнеме на луѓето и да покажеме хуманост кон оние кои не можат да... На луѓето кои што не се болни или радовираат, што не може да успеат. Хуманост е пред се. Крводарител сум, 21 пат сум дал до сега. Крв да се даде хумана работа, да му помогнеш на некој, нели, ако му затреба, и да се прочистиш сами од себе, организмот да го прочистиш. Поради големиот број на присутни крводарители се собраа 50 крвни единици. Група професори и ученици од Комановската гимназија од 7 до 17 мај ќе заминат на едукативна посета на гимназијата 13 од Санкт Петербург. Целта на посетата е да се популаризира изучувањето на рускиот јазик во гимназијата. Група од 16 професори и ученици од Гоце Делчев задутра заминуваат во 10-дневна посета на гимназијата 13 од Санкт Петербург. Станува збор за возврат на посета на представниците од гимназијата на која учесниците ќе учествуваат и на меѓународна конференција на тема «Два диалога на два јазика»,
две култури, како еден од правците на социјално проектирање во образовната установа. Тоа е гимназија број 13 за интензивно изучување на англискиот јазик. Секоја година остваруваме средби на изменично, еднаш во Македонија, еднаш во Санкт Петербург. Тоа е возвратна посета, во рамки на посетата е организиран и меѓународен семинар и конференции и средба со представници од образовните институции на Санкт Петербург. Сепак, професорката нагласува дека многу малку се изучува рускиот јазик во основните и средните училишта во Куманово. За жал, не сите што ќе заминат во Санкт Петербург го изучуваат рускиот јазик, половина од нив го изучуваат, половина не, меѓутоа радува фактот дека сите има желба да го говорат јазикот. Рускиот јазик има официјален статус во 6 држави, 19 меѓународни организации и еден од двата официјални јазици на Меѓународната вселенска станица. Тоа е јазикот на кој е напишана најголемата светска уметничка и стручна литература и е на четврто место на најпреведуваните јазици во светот, а во 2013-та се најде и на второ место на најпопуларните интернет јазици. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов со орден за воени заслуги ги одликуваше припадниците на безбедносните сили на МВР, а со медал за храброст посмртно ги одликуваше и 8-те полицајци кои загинаа при антитерористичка акција во Диво Населје на 9 мај минатата година. Председателот Ѓорги Иванов денеска со орден за воени заслуги ќе ги одликува единицата за специјалните задачи и единицата за брзо распоредување при Министерството за внатрешни работи, а со медал за храброст посмртно ќе ги одликува и 8-тимина припадници на безбедносните сили на МВР кои на 9 мај 2015 година загинаа при антитерористичката операција во Куманово. Единицата за специјални задачи и единицата за брзо распоредување при МВР се одликуваат со орден за воени заслуги, за особени заслуги и за исклучителен придонес за зачувувањето на суверенитетот, независноста и територијалниот интегритет на Република Македонија, како и за зацврстувањето на националната безбедност и сигурноста на македонските граѓани, соопшти кабинетот на председателот на Република Македонија. Љубиша Ранѓелович, Бобан Ивановиќ, Горан Илиевски, Жарко Кузмановски, Исамедин Османи, Сашо Самојловски, Ненат Серафимовски и Горан Стојменович посмртно се одликуваат со медал за храброст за покажаната исклучителна храброст и самопрегор во одбрана на територијалниот интегритет и суверенитет на Република Македонија, загинати како припадници на безбедносните сили на Министерството за внатрешни работи. До ноќеска на полноќ политичките партии до општинските изборни комисии треба да достават предлози за членови на избирачките одбори и нивни заменици, заради формирање односно евентуално дополнување на избирачките одбори со нови членови и заменици. Од ноќеска на полноќ политичките партии до општинските изборни комисии треба да достават предлози за членови на избирачките одбори и нивните заменици заради формирање односно евентуално дополнување на избирачките одбори со нови членови и заменици. Обврската за тоа е во согласност со роковникот на Државната изборна комисија за спроведување на предвремените парламентарни избори на 5 следниот месец. Од Државната изборна комисија информира дека испратиле соопштение и отисјавуваат во општинските изборни комисии за да им укажат дека денеска ќе треба да ги чекаат предлозите на политичките партии. Вонредна состојба во Алберта, пожарот се уште не е изгаснат. Исламска држава бараат нови извори на приходи, тврди представник од Обединетите нации. Белгија ќе ги казнува со затвор мигрантите кои нелегално пристигнале во пристаништата. Вести од светот. Од пожар поради кој беа евакуирани 88.000 луѓе од канадскиот град Форт Макмари се уште не е изгаснат, а официјални лица од провинцијата Алберта прогласија вонредна состојба. За сега нема информации за повредени додека надлежните соопштија за уништени над 160 објекти. Премиерката на Алберта Ракел Нолти изјави дека 105 пациенти од локалната болница се префрлени во други медицински установи. Министерот за локална управа Даниеле Лариф рече дека провинцијата прогласила вонредна состојба бидејќи пожар и понатаму активно гори во населени области. Проценките се дека е зафатена област од околу 7500 хектари и очекувањата се дека ситуацијата може да се влоши поради силниот ветер и високите температури што создаваат експлозивни услови.
Така наречената исламска држава бара начини да ги зголеми приходите преко донечување шверц на антиквитети, а можно и киднапирање заради откуп, изјави Джерард Ван Боемен, шеф на Комитет на Обединети нации за надледување на примената на санкции спрема екстремисти. Тој вели дека исламската држава се обидува да ги зголеми приходите откако почнале да губат територии и откако со воздушните напади изгубиле рафинерии за нафта и останале без дел од приходите. Ван Боемен, кој е и амбасадор на Нов Зеланд во Обединети нации, истакна дека на исламската држава не им недостасуваат борци нито оружје. Тој вели дека проценките се дека досега во Ирак и Сирија заминале повеќе од 30.000 странски терористички борци. Белгискиот парламент усвои законски измени според кои мигрантите кои нелегално пристигнале во пристаништата на земјата ќе бидат казнувани со затвор од 6 месеци до 1 година. Усвојувањето на измените е поврзано со стравувањата дека голем број мигранти од растурениот камп покрај францускиот град Кале ќе се обидат преку белгиските пристаништа да стигнат до Велика Британија. Предвидено е казните да бидат двојно поголеми доколку делото се повтори во период од 5 години. Општина Куманово сезонава ја заслужи честа да биде домаќин на спортската манифестација Гимназијада, која што на едно место ќе ги собере најдобрите спортисти и спортистки од македонските средни училишта. Разигрувањата по групи во кошарка, одбојка, ракомет и фуцал започнуваат од 14 до 18 часот. Свеченото отварање на спортската манифестација од 20 часот во спортската сала. Тргнувајќи од фактот дека спортувањето кај младите влијае одлично на здравјето и на правилниот телесен развој, меѓутоа и на интелектуалниот, естетскиот и моралниот раст на целокупното општество. Но одговорните им е зададена и задача да им овозможат на децата и на младината воопшто повеќе квалитетни дополнителни програми за спорт и спортска рекреација, со цел да победат во надпреварите со пороците. Еден од најдобрите формати е спортската гимназијада, која што е мегдан за учениците од средните училишта од Македонија. Општина Куманово сезонава ја заслужи честа да биде домаќин на гимназијалата. Ние сме домаќини на негде 1000 деца надпреварувачи во многу спортски дисциплини. Тука е атлетиката, тука е ракомет, кошарка, одбојка, машка, женска, фуцал, фуцал, голем фудбал. Свеченото отварање ќе биде во 26 часот на 5-ти во спортската сала. Како домаќин се потребно да биде тоа едно така свечено отварање со перформанси, со настапи на определени културни или и школски секции кои ќе дадат допринос во целиот амбиент на спортот, младите, односно на ова престижно преварување. Средношколските спортски смотри во сите години од своите две децении постоење даваат значен придонес кон подобрувањето на квалитетот на живеење на младите и на сочувањето кон спортот и здравиот живот. Меѓутоа нудат и потребно освежување за националните селекции на Македонија. За потребите на оваа гимназијада, Куманово широко ќе ги отвори своите порти да ги вгости младите надежи од Македонија, за да им овозможат достоинствена арена за надпревар, како и атмосфера за другарување. Силите ги здружија најповиканите институции: Министерството за образование и наука, Агенцијата за млади и спорт, Федерацијата на училишни спортови на Македонија и секако градот Куманово. Токму на домакините е најголемата одговорност да го спроведат беспрекорно замисленото тридневно спортско доживување како што доликува, како и да се истакнат со постигнувањата. И во изминатиот период имаме многу успешни организации на вакви настани, каде што рейтингот и нивото на организацијата е на едно високо ниво, и се надеваме дека ова година со организацијата што имаме направено, дека ќе ја надминеме и таа поранешна висока рамка што Куманово ја постави. Значи, во основно училиште Букареќки се игра одбојката машки, во основно училиште Толи Зордомиш се игра одбојката женски, кошерка ќе се игра машки во САУ Перонаков, кошерка женски ќе се игра во основно училиште Христијан Карпош, во ракометот ќе се игра во Киро Бурнас училиште и ракометот женски ќе се игра во Магдалена Антова. Градската спортска сала ќе биде за фудбал машки
Основно училиште Браќа Миладиновци, ќе биде футсал женски, атлетскиот стадион ќе биде атлетиката. 1000 учесници, 60 училишни тимови, 6 дисциплини, а на располагање ќе им бидат спортски борилишта кои што ги исполнуваат највисоките стандарди. Вардар го победи Металург со 26-22, но мечот во најголемиот тек беше возбудлив и неизвесен. Тимот од автокоманда повторно се крева. Дербинат приворот помеѓу Вардар и Металург полека го враќа стариот сјај. Ракометарите на Лино Червар влегоа со голем мотив и згинаа на терен. Металург почна одлично, некаде пред 20-та минута имаше водство од 8-6, но до крајот на полувремето Вардар направи присврти на одморот, замена со 14-11. Металург играше на високо ниво и во второто полувреме. Дојде на минус 1, но за крајот искуството пресуди и Вардар победи со невисокото водство кое го имаше 4 разлика. Најефикасен на мечот беше Талески со 8 голови, а во Металург одличен во второто полувреме беше голманот Томовски кој имаше своја шоу на голот. Во Вардар Манасков доминираше со 6 гола. Ова беше негов прв надпревар против својот поранешен клуб. Македонската фудбалска репрезентација остана на 141-то место со 235 буда на најновата ранглиста на Светската фудбалска федерација FIFA, објавена денеска. Фудбалската репрезентација на Македонија според најновата ранглиста на FIFA остана на 141-то место. Мајското рангирање не донесе промени ниту на првите 50 места, што се однесува до топ 10 води Аргентина, а по неа следуваат Белгија, Чиле, Колумбија, Германија, Шпанија, Бразил, Португалија, Уругвај и Англија. И противниците на црвено-жолтите во мундијалските квалификации ги задржаа местата од минатиот месец. Шпанија се наоѓа на 6-то место, Италија е на 15-то, Албанија на 45-то, Израел на 76-то и Лихтештајн на 173-то место. Нови бодови напредок на FIFA листата Македонија ќе брка на пријателските мечеви со Азербејџан во Австрија на 29 мај и со Иран на 2 јуни во Скопје. Следното рангирање FIFA ќе го изврши на 2 јуни. Реал Мадрид и Атлетико Мадрид ќе играат во финалето од фудбалската Лига на шампиони. Вчера вечер на Сантијаго Бернабе кралевите го совладаа Манчестер Сити со 1-0 и обезбедија карта за големото финале. Меѓународен спорт. Реал Мадрид му се придружи на Атлетико Мадрид во финалето од Лигата на шампиони кој ќе се игра нешто подоцна овој месец на Сан Сиро. Кралевите победија со 1-0 и го елиминираа Сити од евентуалните надежи за пласман во финале. Тренерот на Реал Зинедин Зидан ноќте е наречен најважната досега во неговата тренерска кариера и изјави дека е среќен што ќе игра во Италија каде напредуваше во минатото како играч, настапувајќи за Јувентус во периодот од 96 до 2001 година. Победата од 1-0 беше доволна за да се оствари толку посакуваното финале, бидејќи на претходниот надпревар немаше голови, заврши 0-0. Затоа тоа им возможи и финале на Кралевите. Кливленд со 123-98 ја победи Атланта и поведе со 2-0 во полуфиналната серија на Исток. Доматините постигнаа дури 25 тројки, што е рекорд на еден меч. Кливленд ја уништи Атланта со тројки дури 25, дури 10 играчи на домашниот тим погодија шут од 3 поени на овој меч. Джејар Смит реализираше најмногу тројки, дури 7 и надпреварот го заврши со 23 поени. Најефикасен беше Леброн Джеймс со 23, во тимот на Атланта Милсап погоди 16 поени. Со оваа победа Кливленд поведе со 2-0. Сега серијата се во Атланта. Перо Антич со тимот на Фенербахчија продолжи серијата победи во турскиот шампионат, триумфирајќи со убедливи 179 во пресметката со Јелиги Ресун. Сино-жолтите рутински си ја заврши работата во увертирата пред настапот на Final Four во Берлин уште во првото полувреме, ставајќи до знаење дека гостите немаат никакви шанси за сензација во Истанбул. Антич го заврши над преворот со 10 поени, сите постигнати во првото полувреме, а зад неговото име останаа запишани 5 скока, една асистенција и една украдена топка. Најефикасни во редовите на Фенербахче беа Весели со 22 и Махмут Оглу со 17 поени. Фенербахче со оваа победа има 52 бода исто колку и лидерот Анадолу Ефес. Времето во Македонија е умерено облачно со умерен повремено засилен северен ветер. Локално ќе има услови за слаб дожд.
Со информацијата за временската прогноза го заокружуваме вториот дневник. Останете со програмата на К3 и имајте пријатно попладне.